Изнемоштена, стара и болна жена на возраст од 84 години од селото Кучичино, три месеци е оставена без електрична енергија и се снаоѓа како знае и умее. Со скромната пензија што ја зема, живее во тешки услови и дополнително неподносливи без струја. Нејзиниот син Ристо Василев, кој што деновиве се обрати до Канал 8, вели дека проблемот доаѓа од прекинат кабел што ја поврзува електричната енергија до нејзината куќа. Од ЕВН дошле да ја видат состојбата и бидејќи се работи за скинат кабел и бараат да плати 3500 денари. Три месеци скината жицата од ветерот, од дрвата, а е платена струјата и посебен приклучок е платено. Стара жена, 84 години, изнемоштена, болна, без струја живее три месеци. Тражат плус 3500 денара, на кој е тоа основ, како треба, таа си струја функционира од време. Има тука, значи, 430 денара за два месеци треба да платиме. Значи, тоа ќе платиме, не е проблем, а проблемот е што немаме струја, 84 години човека на ово време да живее без струја, значи, ова е катастрофа. Бидејќи се наоѓа во тешка здравствена состојба, Василева целата пензија ја дава за лекови, па затоа не е во можност да плати 3500 денари за промена на кабелот за струја. Инаку, Василев побарал помош и од Центарот за социјални работи, од каде што му одговориле дека тоа не е нивна работа, туку на ЕВН. Канал 8 ги консултираше и одговорните во ЕВН, од каде што рекоа дека претпријатието постапува согласно законот за работење на таква институција и доколку треба да плати извесна сума за оштетен кабел, тоа ќе мора да го стори за да има струја.